Добар ден. Градот Скопје денеска започнува со засадување, тоа е со обновување на дрворедот на јапонските цреши. Некаде пролета 2017 констатирано е заболување на овој дрворед и покрај сите обиди што ги направивме да се спаси, оваа пролет стана известно дека за жал дрворедот ќе мора да се отстрани и затоа влеговме во набавка на нови јапонски цреши. Станува збор за едно многу сензитивно дрво, чијшто животен век е 30 до 40 години, при што сакам да напоменам дека во моментот кога се засадени некаде 2000 година дрвата биле по 10 години стари, што значи дека на некој извесен начин го достигнале и својот животен век. Драго ми е што во договор со канцеларијата на ЕБОР во Република Северна Македонија наидовме на отворена соработка. Банката изјави голема општествена одговорност и го помага целиот овој процес со финансирање на овие дрва. Кај мене тоа зборува дека расте општествената свест за животната околина, се повеќе општествено одговорни компании се појавуваат со интерес да влезат во вакви заеднички проекти со градот Скопје и еве дозволете да искористам оваа можност да ги повикам сите кои што се заинтересирани општествени компании да во овој период есенски или во периодот пролетен кој што ни доаѓа да влезат во соработка со градот Скопје како би можеле да го возобновуваме перманентно зеленилото. Вие знаете дека сериозно инвестираме во зеленилото, целото булеварско зеленило полека станува предмет на едно целосно ново уредување, засадуваме целосно нови дрвореди, онаму каде што на времето биле сечени дрвата, сега се засадуваат нови, овде кај пошта направивме еден прекрасен дрворед со уредено зеленило, бидејќи зеленилото едноставно во овој град нема варијанта. Ние за разлика од претходниците не сечеме дрва за да градиме згради. Ние ги сечеме дрвата за да ги возобновиме, бидејќи истите биле болни. 70% од зеленилото во малиот ринг во нашиот град е уништен во лудилото на Скопје 2014. Се трудиме на секој чекор, онаму каде што е можно, дрворедот кај новиот плочник пред стоковна куќа, веќе мислам дека и можете целосно го видите како се оформува, барем во малиот ринг да вратиме дел од зеленилото кое што така крвнички беше уништувано заради проектот Скопје 2014. Уште еднаш дозволете ми да искажам мојата лична огромна благодарност до канцеларијата на ЕБОР во Република Северна Македонија, соработката со општина Центар и ги повикувам сите општествено одговорни фирми во колку има интерес да на оваков символичен начин дадеме сите придонес за животната средина во нашиот град. Благодарам.